реализација на мерки и програми со вкупен буџет од над 2,4 милијарди денари или 40 милиони евра, со кои ќе бидат опфатени повеќе од 10.000 граѓани. 10.000 qytetarë. Plani është i orientuar drejt krijimit të vendeve të reja të punës, mbështetjes së sipërmarrësisë, rritjes së punësimit tek të rinjtë, personave që kanë qenë të papunë një kohë të gjatë, personave me aftësi të kufizuara, grave dhe kategorive të tjera të cenueshme të qytetarëve. Kapitalin njerëzor. Prandaj sigurojmë mjete për praktikë, trajnim për profesionet deficitare, trajnime për shoferët, përvetësim të kualifikimeve profesionale dhe rikualifikime në përputhje me nevojat e tregut të punës. Поддршка за повеќе од 10.000 граѓани, со вкупен буџет од над 40 милиони евра. Ова е јасен показател дека владата продолжува со активни и конкретни политики кои носат резултати и создаваат реални можности за вработување. Наш фокус останува младите, долгорочно невработените, лицата со попреченост, корисниците на гарантираната минимална помош, жените и останатите ранливи категории на граѓани. За младите лица кои сакаат да започнат сопствен бизнис. Со ова испраќаме јасна порака дека државата ги поддржува младите, нивните идеи, иновативност и претприемачки дух. Тука сакам да напоменам дека сите граѓани што се иселени, што се враќани на нашата земја, кои сакаат да отворат сопствен бизнис, кои и тие до 29 години, и тие над 29 години, да остварат сопствен бизнис, ќе добијат 10% дополнително од овие грантови за да остварат сопствен бизнис, каде што го поддржуваме сите граѓани што сакаат да се вратат во нашата земја. Имаме поддршка до 1,25 милиони денари за компаниите кои ќе отворат нови работни места. На овој начин директно ги поддржуваме микро, малите и средните претпријатија, кои се столб на нашата економија и двигател на економскиот развој. Оперативниот план не значи само финансиска поддршка, туку и инвестиција во човечкиот капитал, трудот. Нашата цел е да создадеме квалификувана и конкурентна работна сила која ќе одговори на потребите на современата економија. Со програмите за јавни работи, економија на грижа и работно ангажирање пожарникари, покрај вработливоста, вложуваме и во локалните заедници. Социјалната вклученост, платата што ќе ја земат од приватниот сектор, ќе добијат и 3.000 денари дополнителна поддршка од оперативниот план, за да ги поддржиме и производителните дејности и младите во нашата земја.